Екипите на Брегалница и на Борец извојуваа победи во военредното 23-то коло, со што ја продолжија мртвата трка за второто место на табелата. На Градски во Штип Брегалница го победи тимот на Тиквеш од Кавадарци со резултат 5:0, а стрелци на головите беа Ристе Наумов, кој постигна два, Михаил Маневски, Стефан Мишев и Иван Митров, стрелци на по еден гол. Еве ги комплетните резултати од ова 23-то коло. Плачковица Осогово 3:2, Каменица Саса победа Валандово 3:0, Брегалница Тиквеш 5:0 и Борец Кожух 2:0. Слободна во ова коло беше екипата на Беласица. Табела: Беласица е прва со 52 бода, второ место Борец 44, трето место Брегалница 43, на четврто место Кожух има 34, петто место Тиквеш 31, на шесто место Плачковица 27, седмо место Каменица Саса 22, осмо место Осогово 16 и на деветото место Победа Валандово со 10 освоени бодови. Хоризонт Турново го напушти натпреварувањето. Во следното 24-то коло во сабота, 28 април, Брегалница ќе гостува на тимот на Кожух во Гевгелија.